Хаосот со автобускиот превоз во Скопје продолжува. Приватните превозници велат дека контролата на УЈП завршила и во извештајот е потврден милионскиот долг кон нив. Директорот на ЈСП Александар Стојковски за телевизија 24 вели дека постапката е се уште во тек. Освен УЈП, во неа се вклучени и финансова полиција, како и внатрешната ревизија од град Скопје. Од градот Скопје пак денеска молк. Во владата велат дека извештаите се уште не се стигнати. Велат дека не знаат каков извештај завршил кај приватните превозници. Додаваат дека важно е да има финален извештај од УЈП согласно законските прописи кои важат за даночни контроли. Од советничката група на СДСМ повторно ги обвинија ВМРО ДПМН за настанатиот хаос. За овие 14 месеци не само што нема нови проекти, не само што не се реализираат наследените проекти, не функционираат ниту редовните услуги на градот. Јавниот превоз е колабиран. ВМРО ДПМН е пак вела дека Ковачевски и Арсовска се главните виновници за блокадите на Скопје, но и за тоа дека немало доволно автобуси во моментов. И УЈП утврди дека Арсовска сепак должи вкупно 1,5 милиони евра на приватните превозници, онолку колку што истите и бараат. Арсовска е фатена на дело, а Ковачевски ја има потврдата која ја бараше во однос на долгот. Сега да не се препукуваат и да се договорат кој ќе го плати долгот, исто како што се договараат за матните сделки. Директорот на ЈСП е кадар на СДСМ и тој е директно одговорен за долгот кон приватните превозници. Бараме СДСМ и Арсовска да се извинат и да го исплатат долгот кон приватните превозници. Додека политичарите си ја префрлуваат вината и велат дека се залагаат за граѓаните. Граѓаните велат дека долго чекаат на автобуските постојки. Апелираат да се најде итно решение за автобускиот превоз. Приватните превозници не се обраќаат од почетокот на ноември. По блокадите на клучните крстосници во Скопје, приватните превозници се уште чекаат датум за средба во влада, на која треба да има представник од ЈСП и град Скопје.